Во Штип е промовирана програмата за вработување и самовработување на самохрани мајки и жени жртви на семејно насилство. Се работи за програма помогната од Европската унија, односно ИБА програмата, со цел да се даде поддршка на самохраните мајки во процесот на нивно вработување или самовработување. Во прва фаза ќе се утврдува кој кадар им е потребен на компаниите, потоа преку надлежните институции и невладините организации ќе се контактираат самохраните мајки за да се види нивниот социјален статус и потребата од вработување или стартување собствен бизнис. Компаниите кои ќе вработуваат самохрани мајки на овој начин ќе ја потврдат својата општествена одговорност. Значи, она кое што ние ќе го работиме со компаниите е прво да ја развиеме свеста, а второ, да работиме на промоција на компаниите кои што тоа ќе го направат. Значи, преку промоција тие ќе си го видат својот бенефит, исто така ќе бидат наградени со една награда за општествена одговорност, која што ќе биде како последователен и лидер од последните активности од нашава проектна програма. Во Македонија, жените во бизнис заедницата се застапени едва и 30%, а од нив само околу 12% се самохрани мајки. Оваа програма нуди серија обуки за овие жени со обезбеден чување на нивните деца во целиот период на едукација. Значи, жените кои што ќе се вклучат во оваа програма прво ќе поминат низ еден едукативен процес. Тоа е всушност серија на обуки кои се однесуваат на менеджмент, на комуникација, преговарање, развој на бизнис, бизнис стратегија и така натаму, што завршува со обука или за самовработување или за започнување на собствен бизнис. Отколку ќе поминат низ една таква едукативна програма, ќе им понудиме вокациона програма, односно технички вештини кои што се барани или потребни во предпријатијата во регионот, односно на локално ниво. Дополнително ќе нудиме менторство од страна на успешни жени предприемачи, ќе направиме линк со бизнис заедницата за да фасилитираме нивно вработување во истата и ќе понудиме значи дополнителна психосоцијална поддршка во смисла на задржување на мотивацијата, самодовербата и страјноста во процесот на барање работа и стартување на собствен бизнес, затоа што тоа не е мала и лесна задача за никого, а особено за овие жени кои што се наоѓаат во далеку понеповолна ситуација од останатите. Во Македонија нема прецизни статистички податоци за бројот на самохрани мајки или жртви на семејно насилство кои може да ги користат можностите од оваа програма. А освен во Штип, оваа програма се реализира и во Скопје и во Битола.